Третиот круг преговори меѓу Русија и Украина заврши без значителен напредок. Русите тврдат дека не ги исполнил нивните очекувања, додека за украинската страна имало позитивни поместувања околу воспоставувањето безбедни хуманитарни коридори. З точки зору ключового політичного треку, в який входить і припинення вогню, і перемирення, і взагалі закінчення бойових дій, інтенсивні консультації будуть продовжені. На сьогодні результатів, які суттєво покращують ситуацію, поки що нема. Тим не менше, консультації, ще раз підкреслюю, будуть продовжені і ми отримаємо результат. Предходно денеска пропадна уште еден обид за организирање коридори за евакуација на цивилите од бојните полиња. Москва објави листа на безбедни рути за евакуација на цивили од Киев, Мариупол, Суми и Харков, но речиси сите водеа до Русија или Белорусија, што предизвика жестоки реакции од Украина и Западот. Министерството за одбрана објави видео од луѓе кои успеале да се извлечат од Мариупол и да стигнат до сепаратистичките позиции и кои тврдат дека украинците намерно ги блокираат патиштата. Дороги, которые вот можно было проехать проселочными дорогами, они засыпали камнями. И вот, знаете, ветки большие, ну, большой высоты наложили, что там ни машина, ничем не пойдет. И получается, что у нас, вот мы в доме, ни туда, ни сюда. Додека фокусот е на преговорите, евакуацијата на цивилите, руската армија го стега обрачот околу Киев. Напредувајќи од северозапад, руските единици пристигнаа и водат борби за Ирпин, Буча и Хостомел на само неколку километри од украинската престолнина. Друга руска колона се приближува од исток кон Бровари, кој е на 20 километри од Киев. Весь мир, скажите на весь мир, чтобы все помогали. Почему они не помогают? Американцы, англичане, где самолеты? Пусть все помогают, кричите на весь мир, и Франция, и Германия, и Англия, пусть все помогают. На југот од Украина, долж брегот на Црното море, борбите продолжуваат и за Миколаев, стратешки важниот град на утоката на реката Јужен Буг, кој во исто време е значаен транспортен центар и најголемото украинско бродоградилиште. Од Миколаев следната мета на руската армија речиси сигурно ќе биде Одеса и последниот излез на земјата кон Црното море.